Дозволете ми на почетокот да им се заблагодарам на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот и на Факултетот за безбедност, кои што заеднички со нас работат на овие превентивни акции. Сите заеднички работиме за да ја подобриме сообраќајната култура и на тој начин да ја подобриме безбедноста во сообраќајот. Евидентно е дека со овие превентивни акции, но и со засилените акциски контроли кои што ги правиме веќе две години, резултатите се евидентни и бројот на жртви во сообраќајот постојано паѓа. Како споредба сакам да кажам дека во април оваа година имаме четири жртви во сообраќајот, а минатиот април имало 12, значи дури три пати помалку жртви на сообраќајниците. Исто така во првите четири месеци имаме 26 жртви, за разлика од 40 жртви кои што ги имало во првите четири месеци од 2021. А да потсетам, 2021 ни беше најбезбедна во последните 15 години. Токму поради тоа ние продолжуваме со засилените активности како на превентивен, така и на репресивен план, сѐ со цел да ја зголемиме безбедноста на сообраќајниците. Им благодарам на сите граѓани кои што ни се приклучија во овие кампањи и кои што со почитувањето на правилата придонесуваат за општо добро. Се разбира, порака и до матурантите и до семејствата на матурантите, внимателно во овие денови кога доаѓаат овие прекрасни денови за да можат да имаат прослави, но да не ја засениме прославата со немили настани, апсолутно да избегнуваат возење на автомобилите под дејство на алкохол. Ви благодарам.